Медиумската писменост е една од главните цели на мисијата на Советот за етика во медиумите, преку нашата главна задача, одлуките што ги носиме, но и преку разни работилници, конференции и гостувања. Ние сакаме да им помогнеме на граѓаните полесно да препознаат која вест е вистинска, која не, кој медиум е професионален, а кој не, особено во денешно време кога имаме сериозна експанзија на интернет новинарството. На 27 октомври во 11 часот, Комисијата за жалби ќе има отворена седница, настан што го организиравме и минатата година. Сакаме да ги отвориме вратите на Советот за етика за граѓаните одблиску да видат што всушност значи нашата работа и како се носат одлуките кои што имаат цел да го штитат Кодексот на новинари.